Во текот на ноќта што измина, направен е обид за разбивање на сефот на златара Лира, сместена во шопинг центарот во трговскиот центар во Кочани. Причината е материјална штета, но крадците си заминале со празни раце, затоа што сефот во кој се чувало златото и она што се продава ги задржал налетите на оксигенскиот апарат. Полицијата била веднаш известена, пошто е направен увид на местото на настанот. Според сопственикот на златарата Лира, најпрвин крадците ја разбиле вратата на некогашното фризерско студио Ексклузив, од каде, пред да слезат на приземјето во шопинг центарот, отстраниле дел од безбедносните камери. Потоа, за да не бидат забележани од надвор, од некои од дуќаните кои не работат, ги извадиле рафтовите, се прикриле, го скршиле стаклото, го урнале ѕидот од златарата и со оксигенски апарат се обиделе да дојдат до пленот. Но сефот бил толку цврст што не можеле да го пробијат и си заминале. Полицијата работи на случајот и во интерес на пронаоѓањето на сторителите не дава информации.